На денешната средба помеѓу градоначалникот на Штип Благој Бочварски и градоначалникот на општина Гоце Делчев од Република Бугарија, Владимир Москов, се разговараше за приоритетната проектна соработка помеѓу двете општини во делот на Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Бугарија и Република Македонија. Денеска е тој со неговиот тим од општината, овде кај нас во општина Штип, каде што ќе посетиме и неколку локалитети во општина Штип, но пред се овде сакам да дадам акцент на идната соработка во делот на ИПА програмата, која што е за прекогранична соработка на Македонија и Бугарија, и тоа значи дека општина Штип и општина Гоце Делчев во иднина, денеска преговараме да аплицираме заедно за да добиеме проекти од страна на Европскиот ИПА фонд, со тоа што разговараме за објекти, проекти во делот на туризмот, и она што е интересно за граѓаните на општина Штип и што е важно е дека ние ќе настапиме и ќе аплицираме, ќе се договараме и ќе преговараме заедно со општина Гоце Делчев за делови од културното наследство на нашиот град, од Исарот, од Штипско Ново Село, за енергетски ефикасни објекти, школи, за подобрување на инфраструктурата во делот на школите, за лицата со посебни потреби, пристапни рампи, со што едно општинско училиште би можело овде да влезе како проект, но сега сме сѐ уште во фаза на преговарање и разговори. Кога ќе ги финализираме преговорите и разговорите, ќе излеземе во јавноста со конкретните наши предлози кои што ќе ги имаме пред ИПА фондот. И градоначалникот на општина Гоце Делчев Владимир Москов задоволен од остварените контакти со штипскиот градоначалник. Този разговор е продължение от посещението му в нашия град Гоце Делчев. Овој разговор е продолжение од посетата на нашиот град Гоце Делчев. Сметам дека одиме по правилен пат со што бараме решение за горливите проблеми. Основно решавање на проблемите во рамките на ИПА програмата е во делот на инфраструктурата, образованието и здравствената заштита. Штип е еден од старите европски балкански градови. Има многу историја и бараме паралелни објекти за проектна соработка. Денешната средба е втора средба по ред помеѓу двајцата градоначалници за краток период и е во насока на продлабочување на соработката за во идниот период.